Соединетите држави воведоа санкции за повеќе руски ентитети и функционери. Ова сигнализира промена на политиката на Вашингтон кон Москва, откако Џо Бајден стана председател. Овој камп кој се наоѓа на 100 км од Москва е местото каде е затворен Алексеј Навални, опозициски лидер и критичар на Кремљ кој преживеа обид за труење. Администрацијата на Џо Бајден декласифицираше разузнавачки податоци кои кажуваат дека Москва го оркестрирала обидот за убиство. Соединетите држави воведоа санкции за 14 руски ентитети и за 7 високи руски функционери. Expansion of sanctions under the Chemical and Biological Weapons Control and Warfare Elimination Act, new export restrictions on items that could be used for biological agent and chemical production and visa restrictions. Белата куќа го повтори барањето за ослободување на опозицискиот лидер. Американските санкции се координирани со Европската Унија и со Обединетото Кралство, но не се директно насочени кон председателот Владимир Путин, ниту кон олигарсите кои се блиски до него. Russia is a huge country. It has a lot of ways to influence the events in many parts of the world. So I understand that the only thing that Biden's administration could do is to send signals. These are strong signals, but these are just signals. This is not something that has a material effect. Белата куќа вели дека санкциите не се само симболични. Сепак, оттаму признаваат дека е важно да се одржат односи со Москва за многу теми, вклучително и за иранскиот нуклеарен договор. There are areas where we disagree. There are areas where there's significant challenge. There are also areas where we are going to work with the Russians, as we would with most global partners, when we need to take steps that are in interest of the United States. Минатиот месец, председателот Џо Бајден рече дека за разлика од неговиот предходник, тој јасно му дал до знаење на Владимир Путин дека САД повеќе нема да ги толерираат руските агресивни чекори, како мешање во изборите, кибернетски напади, но и труењето на опозицискиот лидер. Сепак, аналитичарите велат дека политиката на Вашингтон кон Москва мора да остави простор за соработка, унаму каде има заеднички интереси. This includes arms control, a positive environmental and economic agenda in the Arctic, to some extent climate change, and a couple of regional theaters where we both have troops, including in Syria. So there's a need to work with Russia on a range of issues, and I think you know the Biden administration will pursue both cooperation and try to reestablish clear lines of what they regard as appropriate norms of international behavior. Москва веќе најави дека ќе одговори на санкциите, но засега не се преземени конкретни чекори. Навални беше хоспитализиран и префрлен на лекување во Германија во август, каде беше утврдено дека бил изложен на нервен агенс. По неговото враќање во Русија беше осуден на 2,5 години затвор заради прекршување на условна казна. За Алфа, од Гласот на Америка, Никола Крстик во Вашингтон.